Ако Македонија во Европската Унија е наша заедничка цел, мудрите државни одлуки не смеат да го отстапат местото на дневната политика, пишува на својот Facebook профил поранешниот пратеник на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски, откако новата влада го блокираше неговото поставување за амбасадор и шеф на мисијата на Република Македонија во ЕУ. Тој денеска посочува дека не прифаќа дека политичките мотиви се причина да не се почитуваат уставот и законите и дека тоа е најдобар начин Македонија да го загрози својот евроинтегративен пат. Николовски укажува на неколку правни аспекти. Согласно членовите 37 и 38 од Законот за надворешни работи е врз основа на надлежностите кои произлегуваат од Уставот во делот на надворешната политика, владата и председателот на Република Македонија постигна усогласеност околу моето именување, пошто беше побарана грамана од Европската Унија. Европската Унија на 11 ноември 2016 година издаде аграман. Согласно член 39 од Законот за надворешни работи, по добивањето на агреманот започнаа и успешно завршија подготовките за преземање на должноста. Согласно ставот 1 од истиот член, подготовките се сметаат за завршени со завршниот разговор со МНР, што исто така беше направено пошто МНР го извести собранието и побара да се презентираат завршните согледувања пред Комисијата за надворешни. На знаење на целата јавност и тоа беше направено. По завршувањето на целата оваа процедура, согласно член 40 од Законот, председателот подпишува указ, а потоа е акредитивно писмо кое го парафира министерот за надворешни. Николовски на социјалните мрежи ги стави на увид аграманите, како и писмото на Министерството за надворешни работи до Собранието, со кое известува дека подготовките се завршени. Бара во најкус можен рок владата да ги заврши формалностите, а тоа е формално да го извести председателот на Република Македонија дека подготовките се завршени, со цел истиот да може да го подпише указот, а потоа заедно со министерот да ги подпишат и акредитивните писма, како во најкус можен рок би можел да ја преземе должноста. Пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ е Николовски, во октомври минатата година доби агреман за вршење на амбасадорската функција, но не можеше да замине во Брисел бидејќи парламентот се уште не беше конституиран. И по две недели откако Александар Николовски помина пред Собраниската комисија за надворешни работи и по најавата од власта дека ќе ја блокираат неговата функција амбасадор и шеф на македонската мисија во Европската Унија, нема промени, иако Николовски побара усогласување на ставовите.